ја користиме можноста да им се заблагодариме на сите наши членови, симпатизери и граѓани кои присуствуваа на вчерашниот голем граѓански собир во Скопје. Уште еднаш покажавме дека Македонија заслужува нов почеток, заслужува нова енергија и големи промени. Овој голем граѓански собир го означи почетокот на новите промени во Македонија. Од денеска започнуваме со секојдневни средби со граѓани на кандидатите за пратеници од Тетово, предводени од носителот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалиционите партнери, господинот Стојко Пауновски. Досегашните заложби на Стојко Пауновски за шестата изборна единица во Собранието на Република Македонија за жал не беа прифатени од владеачкото мнозинство, кое гласаше против сите амандмани на законите и на буџетот на Република Македонија, со кој значително ќе се подобреше животот на вас граѓаните во нашиот град. Овој пат имате исклучителна можност да ставите крај на погубните политики на ВМРО-ДПМНЕ. Заложбите на Социјалдемократскиот сојуз се Македонија да стане општество на бројна, економски стабилна и финансиски одржлива средна граѓанска класа. Тоа е нашата визија. За остварување на таа цел, нашата политичка програма се темели врз три столба. Да ја вратиме средната класа, сакаме слобода и инвестираме во иднината. Македонија заслужува промени, Македонија заслужува нов почеток.